Ова легенда на која пишува одбиено дело, не ја објаснува истата минијатура, туку зборува за незината судбина. Незиниот автор, мултимедијалниот уметник Златко Глигоров, е незадоволен зашто делото рефлексии не беше вклучено во изложбата Современа скулптура, што ја организира Друштвото на ликовни уметници. Според Глигоров, во комисијата составена од членството на Уметничкиот совет на ДЛУМ, која ја правила селекцијата, ниеден од членовите не бил скулптор, а дека делото било одбиено дознал случајно, откако била отворена изложбата Современа скулптура. Жалам што се уште немам никаков одговор, никаква комуникација, дали зашто треба да е одбиено делото, колку е тоа гледањето нивно и какво е. Јас не гледам вајар таму. Таму има графичар, има не знам што друго, стварно не ми се познати баш многу. Зборуваме за професионалност. Што е тоа професионалност денес? Како ние сакаме да гледаме едно уметничко дело? Глигоров го презентирал делото пред професори од Катедрата за скулптура при Факултетот за ликовни уметности, а од нив добил пофални зборови. Еден од нив е Беди Ибрахим, кој вели дека ова тридимензионално дело, составено од камена скулптура напред и огледални плохи во позадина кои се отвораат, во интеракција со посетителите ја создава и четвртата димензија и се доближува до изведбената театарска уметност. Затоа требало да биде дел од изложбата Современа скулптура. Значи овде е простор, време, светлина. Тие три компоненти со актерот и четврта, која е четвртата димензија. Значи сите компоненти ги има одлична идеја и би требало да биде представена на изложбата. Добро би било да прерасне во монументално дело, дополнува Ибрахим. А од ЛУМ се револтирани од јавната реакција на Глигоров и велат дека за тој проблем требало да реагира на предстојното собрание. Тој воопшто нема доставено до ДЛУМ официјална реакција за дека уметничкиот совет условно сгрешил според него. Се видовме неколку пати со Златко, воопшто не е спомена за неговата намера. Ке го подсетам дека е тој член на ДЛУМ. Ке го подсетам дека на 6 мај имаме собрание и дека сите добронамерници за ДЛУМ знае тој дека се отворени вратите за било каква реакција. Тоа што сум исто така револтирана е појавувањето на професорите од Факултетот за ликовни уметности. Протестот на Глигоров во духот на изложените одбиени дела на француските импресионисти од крајот на 19. век, јавноста ќе може да го види до 23. овој месец во Младинскиот културен центар. Поставено е како дел од неговата инсталација на принтови под заеднички наслов «Рефлексии».